Денешниот настан овдека на факултетот во Штипи е плод на една долгогодишна соработка меѓу Сдруженијето на преведувачи и толкувачи на Република Северна Македонија и Универзитетот. И веќе повеќе пати сме биле тука и за оваа награда, а и по други поводи. Денеска сме за да представиме конкурсот за најдобар млад преведувач Вавилон, кој го организира делегацијата на Европската Унија и Сдруженијето на преведувачи и толкувачи. Тоа е многу интересен конкурс за млади луѓе, осмислен да ги поттикне младите да се занимаваат со, да се опробаат и евентуално понатаму да работат врз книжевен превод. Интересното за конкурсот е тоа што предвидува да се оценуваат преводи кои доаѓаат од јазиците јазици, официални јазици на Европската Унија, на сите јазици што се зборуваат во нашата земја. Што значи и за секоја од тие, значи од јазиците на Европската Унија, на македонски, албански, турски, за секој од тие македонски, албански, турски, српски, влашки и така натаму, има посебна награда. Значи се наградуваат сите оние преводи за различните јазици на кои што се преведува. Исто така, пред две години воведовме и функција амбасадор на награда на конкурсот Вавилон и со нас денеска е овогодишниот амбасадор, господинот Владимир Јанковски, кој што е тука за да сподели со студентите своето искуство, кој е и автор, и преведувач, и публицист, и многу активен млад човек, да го сподели тоа своје знаење и искуство со вашите колеги од факултетот. Ова е 10-та година како се организира наградата. До сега сме имале преводи од низа јазици од Европската Унија, најчесто од англискиот, германскиот, италијанскиот и францускиот, но имало и од други јазици, на македонски, албански и турски до сега. За жал, немаме од голем интерес од другите заедници во кај нас овдека. Имаме дури и награди за од странски јазик на албански, од странски јазик на турски, што укажува на тоа дека ние имаме во државата потенцијал, само треба да се поттикне тој да може да се изрази себе си. Меѓу другото, и наградата е и предвидена на некој начин и како можност да се збогати тоа културно наследство и на сите заедници во државата. Има официјална страница Вавилон, која што има свој формат сега нов, во кој што се содржани сите оние работи што му се потребни на еден млад човек за да може да се вклучи во конкурсот, да учествува на конкурсот. Таму стојат и сите услови под кои може да се учествува, што треба се да се направи, што се треба да се приложи. Оно што е карактеристично за оваа награда и за да може да се ограничи на навистина оние кои што почнуваат сега во животот да се афирмираат, е тоа што може да учествуваат млади луѓе до 26 годишна возраст, за да токму пробаат да видат и да може едно стручно жири да им ја оцени работата и да им каже што е она добро што го работат, што треба да поправат и така натаму, една извонредна можност и збогата својата биографија уште на почетокот на својата кариера. Позицијата амбасадор на наградата Вавилон за мене е исклучително важна позиција, затоа што практично ја поддржувам наградата Вавилон, која што е многу исклучителна иницијатива, затоа што една од суштинските работи на секоја култура е диалогот со другите култури. А начинот на кој што се остварува диалогот со другите култури е преку преводот. Ниједна култура не може да биде самодоволна сама за себе, туку единствено може да се наградува преку диалогот и комуникацијата со другите култури. Така што преводот може да, слободно да се каже дека е една од најблагородните активности што постои во секоја култура.
култура, затоа што работи на зголемување не само на собствената култура, туку и на можноста постојано да се биде во дослуг со тоа што се случува во другите култури. А односот кон другите култури, односот кон тугите, например, книжевности, она за што се занимаваме, практично е исклучително важна работа, затоа што тоа од една страна преводот не само што ни овозможува да бидеме во дослуг со тенденциите, со новите книжевни продукции на другите земји, туку едноставно тоа овозможува од една страна да се зголеми квалитетот и на нашата македонска култура, а се разбира и на македонскиот јазик. Нашата соработка со Сдруженијето на преведувачи и толкувачи е навистина долга и плодоносна и можам да кажам дека и нашиот универзитет се горде со тоа што нашите студенти неколку пати имаат освоена оваа награда, една студентка од катедрата за италијанистика и една студентка од катедрата за германистика. Така што се надевам дека и овие млади луѓе кои што се тука, ги познавам нели лично преку предавањата, ја познавам нивната динамичност и креативност и се надевам дека оваа година некој од нив ќе биде токму добитникот на оваа престижна награда.